почитувани претставници на медиумите, почитувани земјоделци, почитувани сограѓани. Ветивме повеќе пари кај вас, граѓаните. Ветивме повеќе пари кај вас, земјоделците. Веќе 10 години вие, земјоделците од сите краеви на државата, барате поевтина нафта, тоест зелена нафта. После 10 години манипулација на вистинскиот земјоделец, со воведувањето на мерката зелена нафта за секој земјоделец на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство и Владата на Република Северна Македонија, на чело со премиерот Зоран Заев, конечно земјоделците ќе ја добијат долго очекуваната поевтина нафта. Со мерката зелена нафта за секој земјоделец, директно ќе се вратат во џебот на граѓаните дополнителни 200 милиони денари. Преку мерката ќе бидат опфатени околу 55.000 земјоделци, кои што имаат градинарски и полјоделски култури, како и овошни и лозови насади. Со мерката зелена нафта за секој земјоделец или поевтина нафта за секој земјоделец на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, како и Владата на Република Северна Македонија, ќе се намалат производствените трошоци на земјоделските производи, што ќе се отвори можност тие средства земјоделците да ги користат за своји дополнителни потреби. Но исто така ќе се отвори можност за поголема конкурентност на земјоделските производи на домашните и странските пазари. Со оваа мерка ја покажуваме грижата како влада кон вистинскиот земјоделец. Тоа што го ветивме и го остваривме. Зборот е збор, зборот важи.